Јас пред десетина години имав проблем со кичмата и бев многу разочаран. Бев на лекар и таму ми рекува ти имам некој приклштен нерв на L4 и L5. Бев и за Скопје, таму исто ми рекува ти треба да одам на операција и разочаран се вратив во Струмица и не знаев што да правам. Еден период, така случајно, од едни пријатели се научив оти имал некој човек во Струмица што ги може да помогне во мојот случај. И не зажалив, едноставно бев кај тој човек, Ице Прометаров, и со неколку захвати човекот ми помогна така да се осетив многу добро во моментот, а после 2-3 дена и ми беше многу арно. Едноставно, пред тоа не можев ни да одам како што треба, ни да се движам како што треба, а камо ни да трчам и ред други работи. После тоа имав уште една таква повреда слична на кичмата, пак се обратив кај Ице, и така, по не знам кој пат веќе, Ице ми има помогнато. Имав повреди на стомакот нешто, во предниот дел, и Ице и тоа го реши, не знам, со некои захвати, него и со рацете, и така бех 2-3 пати кај него. И немам збор, едноставно им советувам на сите луѓе, на сите граѓани, да се обратат кај Ице, бидејќи лекот е тука кај нас. И тоа е Божја воля, Божја дарба. Јас сум Златко од Струмица. Со спорт се бавам активно. Пред една година си го повредив рамото од тренинг. Бев кај Ице Прометаров. Тој ми го направи рамото. Првиот пат беше добро, ама имаше уште малку болка. Бев уште еден пат, после 2-3 дена, или 4, не знам колку, ме направи уште еден пат и сега веќе немам никакви проблеми. Ве препорачувам, ако има некои проблеми со здравјето, со шинено, да оде кај него и да проба да виде, мислам оти таму, може да си го најде лекот. Се викам Валентина, иначе сум за најчие, 10 години работам како фризер и после толку мукотрпна работа, последните 5 години имав доста проблеми со вратниот столб и со левата рака. Почнав да осеќам утрпнување на раката, исто така и многу јака болка во грбот. Почнав да одам по бањи, два пати во годината по 10 дена. После бањите се осеќав добро, но ќе помине неколку дена, болката се враќаше пак иста. Разбрав случајно, бидејќи имам салон отворено, во близина еден господин, кој се вика Ице, дека работел со масажа. Па пробав и таму. Од првиот пат кога заминав кај него, мислам дека се осетив како новороденче. Мислам дека самата масажа е многу пријатна кај него, има златни раце и мислам дека сите луѓе кои ќе разберат за него, го имаме во нашиот град, тоа е голем благодет, мислам дека секој еден ќе се осети како нов. Самата масажа кај него обично не е болна, дури се осеќаш уште подобро кога ќе искочиш од таму. Самата рака кај мене веќе функционира како што треба, си продолжив да работам како заначија и мислам дека секој мој проблем кој ќе излезе, дали рака, нога, препорачувам секој да се обрати до него. Това се случи пред, да кажеме, 3 месеца. Беше паднала и га беше шинала раката на 2 места. Тука кај... На таа страна си имам, чекай мама да покажеме дека гаши на ракичката. Ај, и на кај рамото.
После на редния ден го викнаваме Войчо Ицко кай нас, га се облече момичката и га направи ракичката. Истият ден не можеше па да га движи, ама веке на редния ден беше без проблем. Си га движеше си, сфайкеше играчките с унеисто, ако нищо да не беше се случило. После завсем период се случи исто. Само на долния отдел на ракичката тука, исто така ние пак го отнесееме кай него и га направи ракичката и от веке два месеца, колко има изминно, няма никакъв проблем с ракичката. Си исто како да не е било нищо. Јас сум Бранко од Струмица. Пред две години имав болки во десното раме. Болката ми беше најверојатно од незгодно лежење или држање на раката. Меѓутоа, во нашиот град слушнав за господин Ристе и има верба во неговите способности од слушање и решив да отидам кај него, па да пробам, зошто да не. Господинот Ристе ме прими убаво, му го кажав проблемот и тој со неговиот третман ми ја подобри ситуацијата и рече дека треба уште еднаш да одам во рокот 3 дена кај него за да целосно биде стабилизирана ситуацијата со болката во рамото. Меѓутоа, во меѓувреме, мене болката ми исчезна наполно и јас отидов на вториот третман чисто заради проверка. И му реков дека е се во ред и стварно болката ми исчезна и од тогаш до ден денес јас немам болка во рамото во тој дел. Во тој период од две години, од колку што се познавам со господинот Тице, јас од тогаш за секој било каков и посетен проблем одам кај него и може би за луѓето кои се тоа проблеми занемарливи, кои што викаме, обично ми се укочи вратот, рамото, раката, за кои мислиме дека поминуваат самите од себе или за работи, за кои мислиме дека ќе живееме со нив цел живот со такви проблеми, видов дека заправо од третманите на господинот Тице не е така и дека не мора се живее со тие болки, дека тие болки се заправо болки кои ние самите сме си ги нанеле од незгодно држање на телото, на рацете, лежење и слично. Иначе, третманот кај господин Ристе е стварно безболен. Тоа е една вид масажа со прсти и со раце. Нема никакви натегања, затегања или не знам како да објаснам некои болни работи. Тоа е една врста масажа. И тие третмани јас ги препорачувам и ги препорачувам на повеќе луѓе, мои познаници, ба може би ги има веќе околу 20-тина кои сум ги пратил кај него и барем 15 од нив се наполно задоволни од него. Кај него сум пратил луѓе со болки во колената, во грбот, рацете, вратот и какви ли се не други болки на кои се жалат луѓето, секојдневни и обични, и сите до ден денес со тие 20-тина, барем на 15, 100% сигурност тврдам дека им се болките исчезнати и се многу задоволни. Вербата во неговиот третман игра голема улога. Треба човек стварно да верува дека ќе му се помогне и ќе му биде помогнато. Затоа препорачувам на секој еден кој има било каков проблем или болка од тој вид кој е напред спомнав, слободно да се обрати кај господинице и верувам дека ќе му биде помогнато.